Центарот за развој на Југоисточниот плански регион во 2023 година не само што реализираше повеќе проекти, како од домашни извори, така и од меѓуграничната соработка со Република Грција и со Република Бугарија. Секако дека и ги планиравме проектите за наредните 2024, 2025 година и така натаму. Значи, би го истакнал тука, бидејќи во тек е јавната набавка за изработка на техничка документација за 20 нови станици за полнење на електрични возила, значи станува збор за брзи полначи, на секоја локација да има минимум два приклучока, за да може во исто време да се полнат две електрични возила. Се надевам дека во наредниот период ќе добиеме квалитетна техничка документација. Овој проект го реализираме заеднички со UNDP. Таму Центарот за развој беше најдобро пласиран при аплицирањето за техничките документации кои што, нели, беа предмет на повикот на UNDP и шведската агенција СИДА. Тука секако дека во овие активности се вклучени и Бирото за регионален развој и Министерството за локална самоуправа.